Kaži mi. Alo, pa se, kako situacija? Abe, dobro je tuka. Ама види, се попитува. Му кажав на Славе, таму кај што мислите дека е тенко, не подпишувајте записници, оставајте простор за приговор. Оти, знаеш, неаме контрола таму, оставајте простор, па после за уши циган по циган ке ги вадиме. Бажи,